Акционерското друштво за стопанисување со стамбени деловен простор на ден 20.1.2014 година, понеделник, во просториите на подружница Струмица ќе организира отворен ден со граѓаните. Отворениот ден со граѓаните ќе го води генералниот директор на акционерското друштво, господинот Цветко Грозданов, и се однесува за граѓаните на цела општина Струмица, но и на останатите општини од југоисточниот регион на Македонија. Отворениот ден со граѓаните е замислен како проект за да може граѓаните транспарентно и отворено да се запознаат со сите проекти кои што ги водиме овдека преку акционерското друштво, односно сите тековни проекти кои моментално се реализираат овдека преку нас, но и за сите идни, односно нови проекти кои што планираме да ги реализираме, на кој начин планираме и кои се основните барања кои што треба да ги поднесат самите граѓани кон акционерското друштво. За дел од тие проекти граѓаните се веќе запознаени преку Министерството за транспорт и врски, за дел допрва ние ќе ги информираме, а од друга страна пак сакаме да ги видиме и нивните барања, мислења, согледувања, да видиме дали дел од тие барања може да ги имплементираме во веќе постоечките законски решенија или пак треба да видиме некои нови проекти кои што можеме да излеземе во пресрет на нивните барања. Проектот се реализира за сите станари кои што ги имаме во подружница Струмица, но и за останатите граѓани кои што го немаат решено своето стамбено прашање и преку нас гледаат некој излез, односно решавање на своето стамбено прашање, дали преку откуп или преку закуп на стамбен простор. Отворениот ден ќе се реализира сега на 20.1.2014 година, но овдека не застануваме, планираме неколку пати во годината да го правиме тој отворен ден со граѓаните. Од една страна овдека секојдневно да прашуваат и да доставуваат одредени барања, но од друга страна преку тие помасовни отворени денови да може да се запознаат со тековните и идните проекти кои што планираме да ги реализираме преку акционерското друштво.